Македонија е омилена дестинација за странските туристи. Нивниот број се очекува да продолжи да расте и годинава. Туристичките работници велат дека во последните две години минималното зголемување на посети се должи на политичките случувања како во земјава, така и во светот. Предвидување се дека ќе има благ пораст на бројот на туристите од 2015 година. Со оглед на сите околности што ги имавме во 2016 година, сите и имигрантски кризи, и проблеми што ги имавме со протести, со политички кризи, со све, стварно добро, значи туристичката фела одлично се спротистави на сите овие работи и имаме одлична 2016 година. Скопје полекано сигурно го превзема приматот топ туристичка дестинација во земјава. Од агенциите велат дека за разлика од минатото сега имаат со што да име исполнат програмата на гостите. Вложувањата во инфраструктура, како и во новите хотели, театри и музеи, придонесуваат токму главниот град да се најде на топ листите на реномираните туристички магазини. Станавме, значи, многу интересни за туристичките посети, значи, во Скопје и трендот за посета на Скопје ќе се зголемува. Скопје интересен, значи има претежно туристи спијат една и до две ноќи. Меѓутоа има доволно содржини, доволно места кои што се интересни се погажат во Скопје за секој турист, од кај било да оде. За раст на бројот на туристи придонесуваат и ефтините авиолетови, како и субвенциите за секој донесен странски турист. Постојано се зголемуваат дестинациите од каде имаме ефтини директни летови, но и бројот на земји кои добиваат субвенции за посета на Македонија.